Нашите власти одлучија да не затворат, но вие, као што кажавте претходно, речи си 26.000 километри кварат. Мислам, нелогично тотално. Имаме одлука на нашиот Уставен суд уште од 2014 година, каде што ви кажува многу јасно дека повикувањето на меѓународни почитување на обврските од меѓународните договори во таа ситуација беше во однос на безвизниот режим, правото, односно имиграцијските правила на земјите од Шенгенската зона, да не издавање на пасош, некој е предходно бил протера. Да, и во рок од година дена и така натаму. Значи, тие одредби беа. И како принцип, Уставниот суд, иако најчесто го критикувам во оваа одлука, навистина добро одразложил, дека не може државата да се повикува на, и владата, кога се обидала да се повикува на своите меѓународни обврски, преземено меѓународни договори, не го прифатила како аргумент и утврдила дека тие законски одредби, а сметам дека и оваа законска одредба сега, од законот од 2021 година за измена на законот за патни исправи, е апсолутно не е необходен и е тотално непропорционален, бидејќи по автоматизам оневозможува лица без новите, условно речено, документи да ја напуштат државата, во конкретниот случај, за патните исправи говориме пред се. Јавниот обвинител, според мене, веќе треба да реагира под допрен глас, без оглед на тоа каква е состојбата на работите, за да почне, значи, една предистражна постапка и да утврди дали надлежниот орган на управа во дадено време и период од донесувањето, значи, на законот од 2019 година, февруари, заклучно, значи, со 12 февруар 2024 година, особено оној клучен период од јули 2021 година, значи, преземал и изготвил оперативен план за делување, а во смисла и со цел имплементација на законот и меѓународниот договор. Тој оперативен план дали подразбира утврдување на и преземање на точно утврдени мерки, активности и динамика за спроведување на законските прописи, односно меѓународниот договор.